Наместо да се заминат со полна мрежа голови, фудбалерите на Брегалница со само еден упатен удар кон голот на Силекс стигнаа до голем бот. Кратовци рано поведоа со голот на Филип Дурански во 15-та минута, а потоа на два пати Неделковиќ пропушти 100% прилики за гол. Во вториот дел и Тодоров го погоди директно наместо мрежата. Казната стигна 15-ти на минути пред крајот кога Славче Велковски реализираше за конечни 1:1.